Во новиот број на Република ќе читате: Европа не го скри срамот, хуманоста посилна од пропагандата. Бегалци, вистина и манипулација. Добиени битки и загубени војни. Со верба во мерките за доверба. Атина и Скопје пред невозможна мисија. Опозицијата призна, победата е само илузија. Преживување на нацијата, опаѓа бројот на абортуси. Со секојдневни нови информации читајте не на republika.mk. Новиот број во продажба од 28 август.